Жалфијата е лек од природата. Римјаните уште пред 2000 години ја користеле оваа билка за лечење на различни болести. Уште од давнешни времиња се знаело дека жалфијата е одличен избор против потење. Ја користат луѓето кои што имаат проблеми со жолчката и црниот дроб, но можете да ја користите доколку имате проблеми со диареја или гасови во стомакот. Богата е со многу минерали, меѓу кои се издвојуваат бакарот, цинкот, железото и магнезиумот, а содржи и витамини од групата Б, како и витамин С. Бенефитите кои можете да ги добиете од чајот од жалфија се познати за луѓето, па често го користат. Не користите ли жалфија? Да, користам, имам дома. Како? Па, варам ја. Со лимонче повеќе употребува се жалфијата. Треба да постои, да заври водата и стави го жалфијата и 15 минути нека стои, после ќе си го преседиш и така. Доколку вашите резерви се испразнија, набавете си жалфија од градскиот пазар. Лично мое производство, јас ја произведувам во мојата градина, на есента ја берам, спакувам и сушам ја на темно место, без сонце да ја фаќа и во време зимото сега продавам. Има повеќе видови на жалфија. Се споменуваат од 700 до 900 видови на грамушки, тревести, повеќегодишни растенија и едногодишни растенија, со речиси светско распространување. Се смета дека жалфијата води потекло од Средна и Југозападна Азија.